Безбедноста во сообраќајот е важна работа во урбаното живење. Кавадарци се вклопува во мозаикот на современијето, но има тесни грла и проблеми во оваа област. Проблемите се големи и сведоци сме како се стварат, често и самите сме учесници во нив. Ако пред десетина години имавме околу 10-12 000 возила, до некаде се сналогевме на улиците, сега со околу 17 000 возила, непотврдена статистичка цифра и создадени многу поволности, сепак сме далеко од соодветната сообраќајна култура и наше соодветно однесување на улиците. Со така нареченото зонско паркирање до некаден се реши хаосот на оставени возила на улиците, столбчињето ограничија паркирање на недозволени места, се изградија тротуари за пешаците, со лежечките полицајци се ограничи брзината на движењето, се пренасочи сообраќајот во така наречените односмерни улици и слично. Локалната самоуправа и градоначалникот направија бројни решенија за да се намалат проблемите во оваа сфера, но сообраќајната некултура не се решава очигледно со правила и потези кои се од комунален карактер, туку таа едноставно треба да се почитува во каква и да е атмосфера. Со чесни исклучуци, неа се помалку ја има кај нас. Еве неколку примери со кои сакаме да укажеме на тие слабости и да потенцираме какви чести недоследности во областта на сообраќајот, па и аномалии имаме или се случуваат секојдневно на нашите улици. На улицата Страшо Пенџо, наша најдолга сообраќајница, која оди од Кавадарци па се до Ваташа на неколку локации пред една аптека, чие име не сакаме да го споменеме заради рекламата, се оставаат возила, се пуштаат 4 мигавци и едноставно собственикот на возилото оди да си пазарува без да мисли за тоа какви последици има за сообраќајот. На друго место се прават слични аномалии. На 7 септември кај Јаворо, често заради такви така наречени брзи услуги, се оставаат возилата на десната или на левата страна на коловозот, додека сообраќајот се згустува и нема можност од било какво поминување на никој. Во таа мешаница често учествуваат и такси возилата кои се паркираат овде во близина на Јаворот. Улицата Задругарска, доста прометна улица, е во многу лоша состојба. Додека инспекторите и службите од собранието укажуваа, работата беше во ред. Сега состојбата е повторно по еден месец е слична. Паркирани возила од десната страна, па така, ако сакаш да поминеш по сите прописи, треба да чекаш. Слична е состојбата и со улицата Зелен пазар, кај пазарот, особено во деновите среда, петока, потенцираме во недела. Вистински хаос, само ако едно возило застане на улицата. Така е во близина на тесната улица која го заобиколува стариот медицински центар и се насочува кон новите згради кај паркот. Паркирани возила за разни бизниси, достава на сервисни или пак сервисни услуги, сето тоа ги пореметува нормалните текови на улицата која е создадена за да биде проток на возило од двете страни, и за патнички, а се почесто и камиони. Полицијата последните месеци, рака на срце, се почесто ја гледаме во контрола на таквите локации и места, но штом патролата замине, се е постаро. Исто е и при интервенирањето на пајакот, вработените во јавното предпријатие паркинзи или пак вработените во мој општинар. Според нас, фали една синхронизирана акција која би била зачестена, би траела една година и повеќе, и апсолутно во неа нема да има иземање на никој. Инаку, како ќе ги заштитиме нашите деца кои не знаат да се снајдат во сообраќајот, или едноставно речено, кога за нив нема никој обзир, нивните желби, односно нивните животи постојано ќе бидат на удар. Строгата примена на законите во ова област е единствено решение, друго чаре нема. Голем концерт на најпопуларниот македонски бенд Next Time на 22 октомври, по предвечерието на големиот македонски празник, ви најуваме голем спектакл во салата Јасмин, Кавадарци, со почеток во 20 часот. Билетите се во продажба преку Купи карти за се низ цела Македонија и онлайн. Чести празник, Македонио!
бензинска пумпа, ДМД Ойл.